За три години универзалната сала ќе биде целосно реконструирана и функционална, изјави за Канал 5 министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска. Министерството за култура ги доби ингеренциите за реконструкција на објектот. Договорот за предавање на право на реконструкција веќе е потпишан од градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска, а веќе од утре ќе се започне со примопредавање на објектот. Имавме неколку состаноци со одредени експерти и луѓе инволвирани во ваква проблематика, така да работите ќе одат навистина многу побрзо, да може во тој рок што го предвидовме со таа информација на влада, максимум до 3 години, универзална сала да биде целосно реконструирана со сите фази и да ја остапиме назад на град Скопје. Костадиновска Стојчевска вели дека реконструкцијата би започнала веднаш по завршувањето на административните постапки и целосната документација, за кој очекува дека ќе завршат брзо. Не би сакала сега да карикирам со рокови, меѓутоа кога ќе ги дозавршиме административните процеси, кои што знам дека ќе одат сега веќе побрзо, бидејќи најголемиот чекор е направен и ќе бидете известени. Универзалната сала со години е символ на солидарноста и на културата во Скопје, но таа речиси 3 години е претворена во градилиште. Иако почна да се реновира во септември 2021 година, додека градоначалник се уште беше Петре Шилегов, градежните работи беа прекинати веднаш по доаѓањето на Арсовска, поради незината оценка дека проектот се гради неправилно и дека е небезбеден. Потоа, беше одлучено ингеренциите за незино реконструирање да се предадат на Министерството за култура. Процес кој официјално започнува по подолг временски период.